Во денешното издание на регионалните вести ќе гледате. Експертите и граѓаните дебатираа во Тетово на тема инфлација и мерки за ублажување на кризата. Од 1 декември се враќа ефтината дневна тарифа за електричната енергија во период од 13 до 15 часот. Ликовниот уметник Славчо Максимовски во соработка со Сдруженијето за лица со церебрална парализа утре ќе организираат добротворна акција на уметнички дела. Во организација на три невладини организации денес во Тетово се одржа јавна дебата ефектот на мерките за ублажување на последиците од економската криза. На неа беа презентирани наодите од Националното анкетно истражување за перцепциите и ставовите на граѓаните и домаќинствата за инфлацијата во земјава. Граѓаните се најзагрижени за растот на цените на храната, но и на неа најтешко им е да заштедат. Најмногу штедат на електричната енергија поради високите сметки. Воедно загрижени се и за цените на другите основни потреби, како гориво, лекови и слично. Ова се дел од резултатите од истражувањето за перцепциите за инфлацијата во земјава, кое го спроведе невладината организација АДИ. Истовремено, најголем дел од испитаниците сметаат дека за инфлацијата е виновна владата. Универзитетскиот професор Никола Попов вели дека владата се обидела да се справи со кризата, со субвенционирање на енергијата и замрзнување на цените на храната, кои беа поздравени од граѓаните, но тие мерки даваат ограничени резултати. Мислам дека требаше поголема координација со монетарната власт, со Народната банка, иако има ниво на координација, но монетарната власт постапи како што од неа би се очекувало, да ги затегнува монетарните услови, да ги зголемува каматните стапки и порестриктивна монетарна политика да води, за да го намали побарувачката и со тоа и цените. Но владата од свој причини, покри замрзнувањето, паралелно креираше и експанзивни фискални политики. Надворешно задолжување го зголеми, така, дефицитите ги зголеми заради потреба од заштита на разни категории на население и категории на предпријатија кои ги штитеше со субвенции. Според Поповски, до крајот на годината инфлацијата ќе се сведе на едноцифрена, ако не настане друг економски шок, но власта треба предпазливо да продолжи. Едноцифрената во 2023 ќе биде поднослива за сите. Не е одличен резултат, пошто едноцифрената нема да биде 2-3, ќе биде меѓу 7 и 9. Проекциите се меѓу 8 и 9. Но веќе во 24-та, а тоа би било почетокот јануари-февруари, што е за 7-8 месеци, би требало се сведе на едноцифрена под 5, да речеме. Предпазлив фискално-монетарен микс во наредните неколку години, што значи тој комотен живот со големи дефицити, со големи задолжувања, со ниски каматни стапки, во наредни неколку години треба да го заборавиме, за да постигнеме подобрата цел, а тоа е макроекономската стабилност, односно ниска инфлација. Ваквите истражувања и дебати невладината организација АДИ ги спроведува со цел да се помогне во напорите за дефинирање на мерки и политики за надминување на последиците од кризата, во која најмногу се погодени посиромашните семејства. Сакаме да потикнеме јавна дебата, зашто повеќе се зборува по други колуари него во него сме земале мислење на експертите и на засегнатите страни. Значи, како што знаеме, Македонија се со инфлацијата е најзагрозена во регионот. Значи, имаше при крајот на 2022 најголема стапка на инфлацијата, додека мерките на владата беа адхок и требаше да се тргне од курсот на реформите во државата. Повеќе не интересира која е состојбата на семејството, како семејствата се справуваат со кризата. Тие се засегнати со потрошувачката корпа повеќе, која при крајот на годината беше 50.000 денари една потрошувачка корпа, три пати поголема од минималната плата на граѓаните на земјата.
Дебатата се спроведува во рамки на проектот Придонес кон јавната дебата и мерки за облажување на последиците од економската криза, имплементиран од АДИ, Сдруженијето за рамноправен развој Решенија за развој и Сдруженијето Пулсот на демократијата преку програмата Цивика Мобилитас. Од 1 декември годинава граѓаните ќе може повторно да ја користат ефтината дневна тарифа за електричната енергија во период од 13 до 15 часот, информираат денес од Регулаторната комисија за енергетика. Денеска сакам да информирам јавноста дека од 1 декември се враќа ефтината тарифа во периодот од 13 до 15 часот. Тоа е максимум што можевме да го направиме и очекуваме во наредниот период да започне промената на броилата. Ефтината тарифа не ја воведуваме од било какви политички причини, ја воведуваме заради сигналот на цената на електрична енергија на сите берзи во Европа, вклучувајќи и нашата. Цената на електрична енергија во овој период 8 месеци наназад е пониска, дури и пониска од цената на електрична енергија после 24 часот. Со ова даваме сигнал и на ЕСМ и на Евана Холм набавките на електрична енергија во текот на денот да ги интензивираат. Исто така даваме сигнал и на ЕСМ да се вклучи и во купо-продажба на електрична енергија и на нашата берза, и дополнително да склучува договори со фотоволтаичните електрани кои што се направија во државата, при тоа цената да биде далеку пониска од колку што е пазарната цена. На тој начин ќе штедиме вода, на тој начин ќе штедиме јаглен. Сето тоа ќе придонесе за намалување на вкупните трошоци на целиот електроенергетски систем и тоа ќе биде од бенефит и за домаќинствата, и за сите останати потрошувачи. Собранието во секој момент е подготвено да ја почне постапката за уставни измени, изјави денеска председателот на Собранието Талат Џафери на брифинг со новинарите. Од моментот кога тие ќе бидат доставени до Собранието од предлагачот, до моментот на утврдување на потребата за промена на уставот, потребни се 30 дена, дополни Џафери. Добро, Собранијето секако е подготвено во секој момент од како ќе постапат надлежните институции, односно властните предлагачи по односните прашање, ние сме подготвени да постапиме според процедурите и роковите предвидени во деловникот. Не е проблемно дали ќе дојде до август или кога ќе дојде. Прашањето е кога ќе добиеме материјал и од тогаш почнуваат постапките, процедурите и роковите да течат. Не зависи од тоа дали ќе биде август, дали ќе биде јули. За Собранијето нема никаква пречка, ни август, ни јули, ни септември, ни кој период од годишна доба и од денот, фактички, како тако. Не е само процедура од еден месец, тоа е процедура која што почнува во првата фаза, фактички, од приемот до седницата, мора да поминат минимум 30 дена, затоа што во тие 30 дена, максимум 10 дена треба да работи комисијата, која што треба да заврши 8 дена пред денот предвиден за одржување на седницата и кој ќе се оберете. Деновите испаѓа 30 дена треба да имате од свикување до одржување на седницата и да сама седница после максимум 10 дена трае дебат. Министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски денеска присуствуваше на завршна средба на Националниот совет за родова рамноправност, заедно до брзо решение на семено насилство и насилство врз жените, каде во изјава за медиумите потенцираше дека целиот систем треба да се вклучи во искоренување на семејното насилство и заштитата на жртвите. Постојано треба да се разговара и да се јакнат пред се институционалните капацитети и јавната свест. Практично, оваа денешна завршна дебата е дебата која што се одвила после низа на дебати низ државата и анализа на состојбите. Факт е дека имаме случај на семено насилство во кој што најголемиот дел на жртви се токму жените или пак најголемиот дел на извршители на ваквите кривични дела се мажи. И тоа покажува дека мораме сите заедно во соработка со институциите да работиме и превентивно, меѓутоа и на преземето на мерки кои што
се репресивни и кои што практично ќе можат да придонесат кон намалувањето на ваквата појава. Добро е што обществото дебатира, добро е што ваквите дебати треба да продолжат во континуитет и понатаму, и тоа беше изразено како подготвеност. Меѓутоа, и важно е да работиме сите ние заедно, значи секој еден граѓанин, секоја институција, невладиниот сектор, медиумите, се со цел да ја дигнеме јавната свест и да кажеме не на семејното насилство, посебно на насилството врз жените и девојчиња. Светиот архиерејски синот на Македонската православна црква Охридска архиепископија денеска преку пресконференција уште еднаш повика на сенароден протест против законите за родова еднаквост и за матична евиденција. Како што изјави отец Јаков Стобиски, овој собир не е насочен против никого, туку против содржината на предлог законите. На јавноста веќе е познато дека светиот синот на Македонската православна црква Охридска архиепископија организира се народен собор на кој што сакаме да искажеме протест, кој што е легитимно демократско право во секое општество против нешто со кое што не се согласуваме, особено ние како сериозни чинители на нашето општество. Таа одлука на од 26.2023 година на светиот архиерејски синот доаѓа како последица на игнорантскиот однос кон соопштенијето, не само на Македонската православна црква, туку на сите верски заедници, соопштение кое што го потпиша сите поглавари на верските заедници. Во тоа сообщение бараме експлицитно повлекување на двата закони, од кои што едниот е веќе во собрание, тоа е законот за измена во матична евиденција, и вториот е предлог законот за родова еднаквост, кој што на некој начин се подготвува да влезе, заради тоа што веќе е втор пат ширум државата се организира јавни дебати во однос на законот и покрај сериозното спротивставување и сосем аргументираните забелешки за содржината на двата закони, како црква имаме впечаток дека се инсистира да се продолжи постапката и законите да станат официјални формални законски решенија во нашето општество со целокупната нивна содржина. Сакам да потенцирам дека овој собир кој што го организира Македонската православна црква не е насочен против никого. Туку е насочен исклучиво против содржината на овие предлог закони. Ние образложивме во повеќе наврати и во самото сообщение, експлицитно изразуваме протест против новиот контекст што му се дава на поимот род, против родовата компонента која што е застапена во предлог законот за родова еднаквост и се користи, се злоупотребува на уште поексплицитен начин во законот, предлог законот за матична евиденција, кој што предвидува промена на ознака за пол при едноставно при изјава која што би се базирала на субјективни и индивидуални чувства на поединецот. Во продолжение ви пренесуваме што регистрирала полицијата во Полошко во изминатово денонокие. Вчера околу 15 часот и 10 минути полициски службеници на СВР Тетово го лишиле од слобода БМ 37 години од Тетовско джепчиште, кој заедно со уште неколку други лица околу 11 часот и 45 минути на улица Благојатоска во Тетово го нарушиле јавниот трети мир со физички напад кон 56 годишниот АБ од Тетовско Слатино. Според пријавеното, напаѓачите користеле тврди и остри предмети со кои му нанеле повреди на АБ, пошто бил пренесен во Тетовската клиничка болница за укажување на лекарска помош. Инаку, покрај БМ, кој е задржан во полициската станица Тетово,
Во врска со овој случај на службен разговор вчера попладне биле повикани и БМ 60 години од Тетово и АМ 43 години од Джепчиште. Од екипа на СВР Тетово бил извршен увид и се преземаат мерки за расчистување и документирање на случајот. Вчера околу 16 часот во Тетовско село, полициски службеници на СВР Тетово лишиле од слобода 65 годишничка која претходно била пријавена од нејзината 43 годишна сна, дека се однесувала агресивно и се заканувала. Таа била задржана во полициска станица и по целосно документирање на случајот против пријавената ќе следува соодветен поднесок. Полициски службеници на СВР Тетово вчера вечер околу 23 часот и 15 минути на улица Видое Смилевски Бато во Тетово лишиле од слобода 38 годишен тетовец, затоа што кај него бил пронајден и одземен кокаин. Тој е задржан во полициската станица Тетово и по целосно документирање на случајот ќе му биде изготвен поднесок. Ноѓеска 10 минути по полноќ на улица Илинденска во Тетово бил лишен од слобода 58 годишникот тетовски требаш поради сомнение за негова инволвираност во неовластено производство и пуштање во промет на наркотични други, психотропни субстанции и прекурсори. Кај него била пронајдена поголема сума парични средства и по наредба на јавен обвинител времено му е одземено возилото што го управувал. Се расчистува и документира случајот. 80 годишник од Гостиварски равен вчера во 11 часот и 45 минути во СВР Тетово пријавил дека во угостителски објект во селото бил физички нападнат од неговиот соселанец Б од 26 години, а поради нивни нерасчистени должничко-доверителски односи се расчистува и документира случајот. 60 годишник од Гостиварско Речане вчера во СВР Тетово пријавил дека пред општинскиот објект во Гостивар бил каснат од куче скитник. Вчера на подрачјето на СВР Тетово била спроведена акцијска контрола за брзина со која се движат возилата, при која што биле откриени и санкционирани повеќе прекршоци. Вчера од 10 до 15 часот на подрачјето на секторот за внатрешни работи Тетово била спроведена акцијска контрола за брзина со која се движат возилата. При контролата биле откриени и санкционирани 38 пречекорувања на максимално дозволената брзина надвор од населено место, 22 во Тетовско и 16 во Гостиварско, од кои 5 за повеќе од 50 до 70 км на час. Покрај ова биле санкционирани и 8 пречекорувања на пропишаната брзина во населено место, како и 4 други видови сообраќајни прекршоци. СВР Тетово повторно со апел до возачите да не возат пребрзо и да ја прилагодат брзината според условите на патот, дотолку повеќе што и годинава. Најчеста причина за досега случајните сообраќајни несреќи на ова подрачје е неприлагодената брзина. Ликовниот уметник Славчо Максимовски во соработка со Сдруженијето за лица со церебрална парализа од Тетово утре ќе организира добротворна аукција на уметнички дела. Собраните средства ќе бидат наменети за лицата со попреченост. Инако Максимовски досега спроведе вакви хуманитарни аукции во неколку градови во земјава. На моја иницијатива, во соработка со Сдруженијето за церебрална парализа од Тетово, организираме една аукција која што ќе биде од хуманитарен карактер за да се помогне на лицата со ретки болести или кои што имаат проблеми. Мислам дека секој од нас треба да им помогне на овие луѓе, затоа што промените треба да почнат од секој од нас за да имаме едно подобро општество и за сите. Така да мислам дека секој добронамерен, особено компаниите кои што се од Тетово, општествено одговорни, треба да бидат дел од овој хуманитарен настан и да се помогне на овие деца, затоа што мислам дека и те како им треба нашата помош и поддршка. Како е замислен овој хуманитарен настан? Што се ќе се случува? Ќе има налик на изложба, значи аукција на слики, кои што ќе бидат нормално со некоја одредена символична цена за да бидат продадени. И за да ја разубават вечерта, низлегува пресред групата Шербет, девојките од Шербет. И мислам дека ќе биде една убава вечер, една културна вечер и се надевам дека на крајот
на крајот ќе ја исполниме целта која што ни е замислена, да помогнеме на овие лица со, така да речем, попреченост. Ова не е ваша прва хуманитарна акција. Каде до сега имате организирано и како беше одзивот? Во Велес беше доста успешно и им се помогна на луѓето таму. Во Битола, исто на моја иницијатива, беше успешно. Се надевам дека и Тетовчани ќе придонесат, ќе помогнат на нивните сограѓани и дека и тука ќе биде успешно. Ќе видиме. Времето и местото уште? Клуб Вајб, така да во 20 часот, во среда, сите се добродојдени. И нека повелат за една убава забава и, како што реков, да помогнеме сите на овие личности. Со временската прогноза ги завршуваме регионалните вести. Пријатно!